Јас правев, хакатонот беше за For You. Да, имаше многу јака презентација. Но, и на крај на презентацијата ми имаше мене. Се запознавме всушност на хакатонот. Дојде и не изненади, не само мене, туку и сите други што учествуваа. За хакатонот, искрено, јас бев воодушевен затоа што вие, нели, презентиравте ваши маркетинг идеи и се тоа. И многу ми се допадна затоа што ја кога седнав иницијално и на сите вас ви кажав као сакам да видам како ќе ме инспирирате, пошто сепак се сега вие сите помлади, јас веќе стареам. 22. Многу бев воодушевен од сите презентации, од твојата презентација и ја бев као, I know you. И кога излезе да презентираш и беше као Фроси, бев као, what? Ти ли си? Ама да, јас, кога ти, ја ова не го очекував. Значи, јас никад порано не сум те видела, а ја баш од многу порано те следам. Само викам, the audacity што имаш ти да ми дојдеш, срцев удар ќе ми даеше. Не очекував таква реакција, by the way, од толку многу, као сите беа као, вау! И јас бев као, вау! Да, пошто јас сакам да ви донесам од Динев Snacks, да пробате. Динев Snacks. А и уште ти носам, сам има уште, ако не ти беше доволно.